Светиот Отец Папа, препознавајќи ја денес црквата во Македонија, која што практично е едно мало стадо, но ова мало стадо или мала заедница е доста жива и сосема разбирливо, и вие самите знаете дека таа сепак е еден видлив знак овде во нашето општество во Република Македонија. И токму на таа нејзина живост и верност кон Христовата црква, верност кон самиот основател на црквата, Господ Исус Христос, Светиот Отец Папа на оваа наша мала заедница им додели епархија, а штом еден пат се додели епархија, тоа е институција или организам во црквата која никогаш повеќе не згаснува. Она што е многу битно, можеби значајно за нас, Македонија и покрај тоа што доби апостолски екзархат во 2001 година, таа е прва во регионот која што добива епархија. Сите други наши соседни држави практично имаат апостолски екзархат, Македонија е прва која е препознаена од Светиот Отец Папа за животот и живата црква во Република Македонија, католичка црква. L'eparchia significa che una porzione della Chiesa Овој дел од црковната заедница достигнал една полнота, една зрелост со која што се дава највисокиот чин кој што може да се даде во црквата, а тоа е епархијата. Тоа значи дека во Македонија ние имаме една епархија која што е од латински обред, а воедно сега имаме и епархија од источен обред, која што исто така ќе ја има таа привилегија на поголема самостојност.